Ова 10 килограми тешко чоколадно јајце чини 30.000 евра. Тоа однодамна е во собственост на Мунир Шемси, македонски селеник во Италија. На хуманитарна лицитација која се одржала во областа Венето, како една од најпогодените од коронавирусот, тој понудил најголема сума, иако почетната цена била 100 евра. Овие средства ќе бидат донирани за погодените од пандемијата во неговата област. Идејата била на неговата 5-годишна ќерка. Веќе ние сакавме да донираме нешто за COVID-19, овој случај што се случува во цел свет. И така да гледајќи конференца Стампа од председателот на регионот, таа виде јајцата, таа голема јајца од чоколадна јајца и така да ми праша, ми рече дали можеме да купиме тоа. Идејата стана од тоа дека после тоа ние направивме нашата што требаше да направиме, значи понуда и тоа сме биле највисоки ние. Намерата моја беше тоа 30.000 да донирам на Венето за коронавирус сега во случајот, да се помогне луѓето. И така испадна целата процедура, да речем. За некоја болница или ќе бидат распределени по семејства каде има заболени од COVID-19? Па тоа не знам, да ви кажам искрено, тоа како ќе реши веќе регионот Венето, ќе употребат најверојатно за некоја болница нешто. Што планирате да донирате за Македонија, бидејќи такви се најавите? Имам намера да донирам во Македонија, веќе сум во контакт со некои личности во Македонија, само да ми кажат во кое место треба да се донира, кај што има поголема потреба. Сакам да донирам опрема, али многу е тешко да се најде опрема во моментот. Сите граници се затворени. Затоа мислам дека ќе донирам парични средства, така да можат да купат тие што треба за во некоја болница. Господин Шемси, уште едно прашање. Ја пратите ли ситуацијата во Македонија во моментов? Да, го пратам многу од близко го пратам ситуацијата и мислам дека во Македонија и ќе успееме на некој начин да излеземе од оваа криза. Не е моментот сега да се води политика во Македонија. Сега е моментот сите заеднички, без оглед на боја, без оглед на партија, без оглед на нација. Значи кој е, дали си турчин, албанец, македонец, србин и така натаму, сите треба да бидеме заедно за да излеземе од оваа криза. Мунир Шемси, кој по потекло од Коджачи, општина Центар Жупа, во Италија од 1992 година, како собственик на градежна фирма, вели дека веќе се чувствуваат последиците од коронавирусот врз економијата. Ова ќе биде некоја економска криза, светска криза, како што беше потешко ќе биде од 2008 година што беше. Благодарам за разговорот за Гласот на Америка и пожелувам што побребо да ја надминеме оваа криза. Фала многу.